Еве, ни два дена не помина, утре имате натпревар. Има ли мотивација, има ли сили за Вардар да освои уште една ЦХ титула? Вака, немаше многу време за спремање, ама и они нема, така испадна овој Final Four. Лига шампиони малце го засени, но што е тука, ние сме Вардар, секоја година сме тука на овој Final Four, дојдовме и оваа да го освоиме, играме против домакинот. Незгодна екипа, мислам дека ќе бидат мотивирани, но како што кажав, исто како и нас, и они нема многу време за спремање, така да ќе видиме утре, мислам дека тој мотив ќе биде, ќе треба да го реши натпреварот утре. Веќе зборуваат многу низ ракометните кулоари дека Мешков треба да го освои турнирот. Дали мислите дека е тоа притисок за домакинот или можеби дополнителна мотивација? Па, не знам сега. Мене лично ми одговара кога не сме ние фаворити. Мислам дека кога си фаворит, малце имаш притисок. Плюс домаќин, плюс чекаат на нив да го освојат. Така да го оставам притисокот и фаворитската палка на нив. Но како што кажав, тоа е еден натпревар, све може да се случи и мислам дека мотивацијата ќе решава на крајот.